Убавината на Скопје и площадот Македонија особено доаѓа до израз во овие студени есенски денови. Кога надвор се е пожолтано, кога улиците се мокри, кога е студено, но и кога ни доаѓа прекрасната миризба на свежо печени костени. Буквално никој не може да одолее на оваа миризба, не примамува да застанеме и да си купиме свежо печен костен. Да си ги стоплиме рацете, но и да го вкусиме преубавиот македонски костен. Ова утро наречивме да застанеме да си купиме костани, но и да ве запознаеме со господинот Имер Исмаили, кој што веќе 27 години е токму овде на площадот Македонија и пече костани, продава секако за сите оние кои што сакаат да си купат и го обожаваат предкрасниот мирис и вкус на печени костани. Господин Имер, ви благодарам и ве што одвоивте време ова утро да разговарате со нас и да ги запознаеме луѓето малце повеќе со печените костени. Кажете ми, колку е луѓето денеска сакаат да купуваат костени, односно колку имаат можност? Па видите се, можностите са овдека се помали и помали, меѓутоа не мора да зема грамажа голема, 100 грама ради вкус ќе се земе. Меѓутоа, тоа е еден продукт што стварно човек не може. Тоа е еден природен производ што... Јас не сум стручњак за тоа, јас сум само за печење и да ги набавувам костењата, што кажува дека поседува многу витамини, минерали, калиум, калциум, ова, и многу го фала. Пред неколку години на мојот син, ке нам дошло некој од Хрватска, некој списание, сме били од таа страна, ми после ги доделија тезгиве, вика, ова списание да го прочиташ и луѓето да учи. А, тоа вика, не спремни да го изложувам. Што се поседува костено? Меѓутоа, луѓето стварно тука во Македонија купуваат костења, квалитетот се држи на највисоко ниво, што се вика тука, има муштери редовни и пазам на квалитетот колку можам. И меѓутоа, костенот е малку загрозен, наводно, вика стручни лица, ја не сум за тоа стручњак, од климатски промени, од загадување и гледајќи некои работи, кога одам по селава, ја дека купувам костани од тетовските крајеви села, од Љубанце, како порано нема више костани. И сега би требало некако да се превзе некои мерки да се зашита стеблата, огромни стебла се сушат, костенот се помалци и помалци, нормално и цената расте, тоа влијае многу, чим го нема нешто, тоа е цена голема. Меѓутоа, костенот е како костен, ја верувајте или не, ако работим тука 27 години, секој ден по 100 грама јадам од моите костени. И затоа сте верувам дека и здрав. Стварно не можам да им одалем, едно ќе хаснем. Ај, па годинава са многу сладки. И Лубанските, и Тетовските, стварно сладки. Ајде уште едно, па ајде уште едно, едно 100 грама. Си ги јадам, па може и повише. Има ли доволно костени годинава ве за да се задоволат потребите на потрошувачите? Ми се чини не. Зошто? А зашто сега со извозот, слободен извоз или не слободен, тоа не можам да знам, највише земат и од Србија костен. Што тука од Македонија го носе за Србија. Санджак, па Косово не сум случај, али у Санджак, да. Нови Пазар, тамо највише земаат костења, биле снабдувани од Белград. Меѓутоа и годинава ми кажуваат тие селаните, кај што да наземат тетовските краишта, дека доаѓали годинава земали. Се од нагло доаѓа до недостаток и се знае, тоа цената иде горе, не нормално. Сега не верам да се најде воопшто костен. И стое што ќе биде за овие празници, а пример нова година, Божиќ, она цената ќе му биде, не верувам да му биде многу ниска, зашто го нема. Тоа е буквално така. А порано имаше изобили. И се како што се случило? Велите цената оваа година е порасната. Колку вам ви е набавната цена на костените? И па која цена ги продавате? Моментално
цената, да пример, у Тетовскиот крај, испод 200 денари, не вери. А и го нема. Буквално го нема. Баш бе пред два дена нешто, да видам тамо дали постои или не. Вика, немој да одиш, го нема. Има двајца мутрадата стронски, 4 евра костенот. А тие костени што се печат оде, ние знаеме сите што печат, кај земаме што. И има од другите крајшта, ми тоа вкусот и сласта не е иста. Така, вилите зимате кустени, купувате од љубанци, од тетевските крајшта. Да, вчера зедох љубанци, баш вчера. Тоа е тајната, нели, сладкоста на кустенот, но која е тајната еве на печењето на костените? Па видите, има многу работи што човек мисли дека е лесно. Мисли дека е едноставно, си зема. Он ми рачуна луѓево што не се со тоа заинтересира. Не, го зема на пазар костенот. Па како на пазар ја би го земал костенот и би го продавал 700 денари, која било приступаша цена 80-60 денари. Мене од Дебар ми нудеше човек пред месец дена да ги достави костењето по 50 денари. Со пријателот му викам. Ти ти доставам костењето, имам оно, ама не се благи вашите костења. Не можам на мушериите ни давам ти костења, што нема да дојде утре. Јас сум тука со години. Квалитет. Ланска година беа расипани, синот вика, тато, да ние го замолиме човекот, зашто не можеме да го веземе таа количина ми од Турција. Тоа кошта ненормално. Да ни донесе, и тоа беа прекрасни костења. А турски костен никако нема, луѓето мислат, еве напишале на тезгите, турски костен. Турски костен е набавна цена на место тамо, кажете, 4 евра. А со другите маржи, да давачки, царини, транспорт, оно, ова, сигурно испод 6 евра не би бил за нас, па може да и 7 евра. Сметка нема на тоа. Зашто доаѓа приликом печење до сушење. Ево овој костен 30 на 100. Да ги измериме суровите и печените 30 на 100 иде одма. Све што стои више тоа губи на грамажа. На пример, кило 700 грама. 6. Ако е поситен, па и 500 ќе стане. И има расипано, има размерна вага. Се не можеш еден костен да му го делиш на пола, тачно да дадеш 100 грама, 105, 110. Се да му го враќаш еден костен, си рече овој човек, и колку било оно, ово. И така да има тука пачумурот. Исто се троши ненормално ово пакет. Се има своја цена, нели? Нормално. Господин Имер, колку килограми продавате костени дневно и каква е споредбата со минатите години? Порано више продавав. Више. Цената беше достапна за сите луѓе. Кога почнав тогаш, најскап костен беше 35 денари. Најскап по пазар. Ги имаш изобилие да бираш. Класифицирани, без... Ситни, крупни... Нема, не, крупни костења ти дава и нормално ти... Па чак ми до овде, до Скопје ми ги доставува. И тоа времењата се сменија. Костењот го снема. Луѓето сега и нема на повие села, например, кај што са Ридски, Планински, Многојца и во странство отидели. Останали постари луѓе, ајде ги собираат костењето, некој не ги собира. И така да, тоа не е баш едноставно, има костен, имало. Имало пред 25 години, 30, знаем дека имало. Ја ги плаќав еднаш у гостивар 5 денари, беа огромни, добри. И тука ги продававме 200 денари. Меѓутоа, разликата во цена, кој ќе земеш костен 5 евро, тоа има маржа, што ви докажам. Сушење, ќумор, размерна вага, расипано, нормално не смеја да се даде, никакво расипано се случува. Например, се ова печење мало, поголемо печење 10 костења да фрла. Не могу да вам јако го видам дека е расипано. И тоа све влијае. Имате ли стални купувачи кои што доаѓаат често и ве посетуваат? Да, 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 има многу и тоа. Па вака да не ве лажам, ние овде кај сме со многу години и со многу луѓе што квалитетот од старт сум почнал јас да го форцирам. И знаем добри беа костења, пак ќе одиме да земеме. Тоа исто го правам и по пазари, која ќе ми даде лош квалитет, нешто на некој производ, ја не одам кај него. И од старт почнав квалитет и верувате од град Скопје, од тука, од Скопјето продавец, мислам од центаров што дојде луѓе, ја имам редовни муштери, да не се фала многу, да не речем 70%, али 60% сигурно, што дојдеа редовно да купат костиња.
се случувало, верувајте или не. Еднаш зедов од гостиор, не се отвара ако сте јуто. И сечени све. Една мала количина, ми остана дома уште. Колата, назад, тие ги дадов по 20 динара, 50 ги купив тоа време, зедов квалитет. И нормално јуто си го цена тоа. Задоволни. И јас, и тие, и јас на некој начин обстојувам во животот, ја си заработава по некој ден. Така да квалитетот поведува, а сигурно имам муштери што никаде не купуваат само кај мене. Сигурно ми. А тоа е одраз на квалитетот, на односот со луѓето, на, како да ви речам, еден вика, ништо не, една жена пред некој ден, ништо вика не би ме задоволило више него само твојата пријатност за разговорот, што си комуникативен и така, не си не намрштен, она, ова. Па нормално се, секој има проблем. Нема човек што нема проблем. Меѓутоа, да јас на некој го исполим тука, тоа не е културно. На вистина, привкусно изгледат и си како што изгледат, верувам дека и толку се сладки. Да, бидете уверени. Тоа јас ја постражам со еден, да се уверите дека стварно се сладки. И верувам дека ќе ви привлечат утре, ако поминете на площада, да си земете костини. Уште веднаш се зема, можете да ми спакувате еве 200 грама за проблем, за мене. Меѓутоа и љубанските сладки и тетовските, и се уверите во тоа. И така да годинава се да, сладки не се толку расипани и така да еве и од Турција не можевме да увеземе нас. Али некако до нова година можда ќе поминеме па после здравје Боже. Ви благодарам господин Имир за одвоеното време и што еве се одлучивте за вашата омилена телевизија да кажете збор два за костените. Да. Па гледам навечер ја претежно емисија со тие новирајте заспи ако можеш. Благодарам уште еднаш господин Имир, секако никој не може да одолее на оваа прекрасна миризба на печени костени која се шири овде на площадот Македонија. Никој не може да одоле, така што да го купоминувате од овде, дојдете и купете си костани од човекот кој што веќе три децени пече и продава овде костани на площадот Македонија, а костените се на вистина многу сладки.